А до сега не сум запознал ваква девојка. Чекај сега, ова да го запознаеш. Ружа Јаворова, криптокралица на социјални мрежи под лажно име Дженифер. Сите пари ги дадов да ми ги заложи во криптовалути и брада. Елениче, ако ти ми помогнеш во мене, имаш пријател за секогаш. Ке ти помогнам.